Заврши изградбата на улицата Маршал Тито во општина Зрновци. Истата е во должина од 350 метри и широчина од 6 метри. Изградени се и тротоари од двете страни на улицата, со што дополнително се зголемува безбедноста на пешаците. Оваа улица, како неизградена, од поодамна претставуваше проблем за сообраќајот, бидејќи беше тесна, неасфалтирана и тешко се разминуваа возилата. Со нејзина изградба, освен што значително ќе се растерети сообраќајот, придобивка имаат и пешаците, а се разубавува и централниот дел на општината, истакна градоначалникот Блаже Станков. Освен на улицата Маршал Тито, пешачка патека е изградена и на улицата Тодор Арсов во должина од 200 метри. Тука најголема придобивка имаат учениците кои безбедно ќе се движат во правец на училиштето. На улицата Маршал Тито комплетно е заменета и водоводната мрежа, со што значително се подобрува квалитетот и квантитетот на водоснабдувањето. Средствата во висина од 4 милиони денари за реализација на проектот изградба и реконструкција на улици и патишта ги обезбедува Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој. Општината учествува со 18% од вкупната сума.